Согласно програмата за уредување на градежно земјиште за 2020 година, донесени се одлуки за јавна набавка за асфалтирање на осум улици на неколку локации во Кочани. Според општинските служби за јавни набавки, во тек е јавните повици за избор на изведувач за асфалтирање на улиците Борис Евтимов, Васил Главинов, крак од улицата 9 Мај и крак 1 од улицата 565 во Лесна индустрија. Паралелно тече повикот за избор на изведувач за изградба на улиците 7 Септември, Искра, крак 2, исток, дел од Карпошовото востание и дел од улицата Крум Вранински. Проценетата вредност на двата договори за јавни набавки е околу 14 милиони денари. Од улицата Борис Евтимов, која се наоѓа во населбата Варница, ќе се асфалтираат 340 метри, ќе биде поставена атмосферска канализација и бетонски равници. На Васил Главинов во Белското мало ќе бидат асфалтирани 160 метри, а на 9 Мај 210 метри. Во Лесна индустрија ќе се продолжи со асфалтирање на крак со површина од 1015 метри квадратни на улицата 565, на која ќе се градат и два потпорни ѕида. Во населбата Усова чешма ќе се асфалтираат четири улици: 7 Септември, 210 метри, Искра, крак 2 исток, 110 метри, Карпошово востание, 270 метри и дел од Крум Вранински со должина од 130 метри. Општина Кочани, како договорен орган, ќе спроведе поедноставна отворена постапка која ќе заврши со електронска аукција. Критериум за избор на неповолна понуда за доделување на договорот за јавна набавка е економски најповолната понуда која се утврдува врз основа на цената. По истекот на роковите пропишани со процедурата за спроведување на јавната набавка, веќе осум улици ќе бидат први што ќе се асфалтираат во 2020 година. Тие се дел од најавените 30 улици планирани за изградба во оваа календарска година.